Министерството за земјоделство очекува добри приноси од годинешната реколта и да се соберат околу 260.000 тони пченица, истакна министерот Арианит Хоџа на првиот ден од почетокот на жетвата во Пелагонија. Хоџа потсети дека годинава се зголемени површините со пченица, а државата, според него, продолжува да го стимулира производството на оваа земјоделска култура. Обработливите површини под пченица во 2021 година изнесуваат околу 79.000 хектари, и тоа е зголемување за 7% во споредба со лани. Во однос на податоците од подрачните единици, годинава се очекува просечен принос од околу 3200 до 3500 килограми пченица по хектар или околу 260.000 тони. Податоците се охрабрувачки, се позитивни, мотивирачки, бидејќи имаме за 7% повеќе површини под житни култури, за разлика од 2020 година, а знаеме дека поминавме и поминуваме сѐ уште во една глобална криза како што е пандемијата. Јас сум повеќе од оптимист, бидејќи потребата од храна докажа, посебно оваа пандемија што сѐ уште ја имаме, и верувам дека оваа година ќе биде плодна година, ќе има добри и цени во делот на откупот, но секако и добри договорни односи меѓу самите производители и откупувачите. Мислам дека после изјавата што ја дадов пред неколку дена за мелничарите, дека уцени и таков пристап нема да се прифати од страна на државата, веќе има поместување од нивните ставови. Наредните денови, односно следна недела, ние ќе имаме и состанок. Тоа што го кажувате е точно, дека цените во берза на светско ниво и во регионот растат, и тоа треба да биде тренд и тука за самите производители да ги добијат тие или слични цени. И што и да преземаме ние како држава, како министерство, во делот на субвенционирање, тоа не треба да се сфати за намалување на цената од страна на мелничарите кон производителите, односно кон земјоделците. На отворената манифестација „Денови на жетва, жито за живот“, министерот Хоџа посочи дека државата ќе продолжи да го мотивира производството на лебно жито доколку се засејува пченица со сертифициран семенски материјал. Преку програмата за финансиска поддршка во земјоделството, Министерството издвојува 12.000 денари по хектар за засеана пченица со сертифициран семенски материјал. Пченицата, како и други житни култури, се поекономични доколку се произведуваат на поголеми површини. И за таа цел владата и Министерството предвиделе поголема финансиска поддршка за засеана пченица со сертифициран семенски материјал за површини од 5 до 50 хектари, за што обезбедена е финансиска поддршка од 14.400 денари по хектар.